Во раните утрински часови, околу 4 часот изутрина, на најкукавички начин, хулигани од злосторничкото здружение Слушнав кај шумат шумите, наоружени со копачи и лопати со фантомки на главите, упаднаа на паркингот во населбата Голобрдо и насилно засадија поголем број на листопадни дрвја, или поточно три садници. На ова реагираа членовите на здружението Паркинг Брани. На терен го имаме нашиот известувач Ланчо Пашазотов. Да, така е, Петре, така е. Јоване, се наоѓаме во населбата Гол... Ало! Еј! Бе, ти реков да прекинеш дека снимаме. Значи, снимаме во моментов. Можеш да застанеш со работа? Се наоѓаме во населбата Голобрдо, каде што се случи немилиот настан. До мене е господинот Блажо, кој што ќе ни објасни што поточно се случи. Добра вечер. Добро вечер. Шо се случи? Од негде знам, ја тука сум бил задремал, разбираш ли ме ти? Остави го воа детето, божем, да пазе тука, да све, оно ти млад, кинисал на бензинската пумпа од тамо, цигари ли да дргли, шо ги знам, шо прават. У тоа време да ти дојат тука тројца, четворица, насадиле го дрвото тука. И до дек да дое воа, ја не знам на шо личи тоа да се седе, саде дрва у сред полноќ. Па вака, ако продолжи, ја не знам тоа, па паркинг место нема да има, па човеците нема да има кај да се паркират, бе. Диво млади, млади, диви, не знам шо да речам. А дали... Ало, еј! Абе, ти реков да престанеш, гледаш дека снимаме, дали си нормален? Ќе земам тоа пилата, ќе ти исечам со нејзе, дали си нормален? Дали очекувате некакво решение од владата? Абе, шо владата? Владата не може да нафтаса. Те сузбија го криминало, сузбија корупцијата, сузбија опозицијата. Шо све не сузбија тука, ама зеленило, ако не сузбија, тоа само расте. Па вака, ако дојде тие децата, па ќе кажем и за родителите да знаат тука. Имат ли бе родители тие млади у 4 сатот, 3 сатот на полноќ, на место да спијат све, да доаѓат тука и да садат дрва, да садат зеленило на место за паркирање? Па на шо личи тоа, луѓе ли, стока ли е, бе? А дали... Абе, што ти кажав ја на тебе? Држи ме, што ти кажав ја на тебе? Тоа се родителите. Родителите да не ги испуштат децата. Па поубаво нека си одат децата, него тука такви бели да прават тука за Република Македонија. Ланчо, полека, бе, опуштено, смири се, што. А ние продолжуваме со вчерашни.